Најмладиот позитивен пациент со COVID-19 е 10-дневно бебе. Бебето е позитивно од мајката, а и двајцата се третираат во Институтот за белодромни болести во Козле. Нивната здравствена состојба е добра, извести директорот на оваа болница, Бесник Зетири, кој вели дека наскоро ќе бидат пуштени на домашно лекување. Хоспитализирани со COVID-19 си едномесечно и едно-двомесечно бебе, од вкупно 22 деца. Бројот на деца заразени со коронавируси кои одат на преглед во Козле е загрижувачки, вели Зетири. Најмладото дете, за жал, е многу мало. Неговата состојба е добра, стабилна и има само 10 дена. Од неговото раѓење е позитивен и секако тоа е од неговата мајка која што беше позитивна. За среќа и двајцата се добро, но треба да бидат под болнички надзор. Здравствената состојба на децата е генерално добра. Најзагрозени се децата на возраст од 10 до 16 години, особено оние со прекумерна тежина, вели Зекири. Главниот фактор за влошување на состојбата е дебелината, бидејќи децата од овие возрасти се хранат со брза, односно нездрава храна. Општо немаат други болести од тие 22 деца, само две помали деца имаат други хронични болести, значи од нивното раѓање. И покри тоа што имаат други болести, нивната здравствена состојба е добра, стабилна. Кај повозрасните деца, како знак или компликација на болеста, пред се е дебелината. Директорот на болницата апелира родителите да се вакцинираат со цел да не дојде до заразување на децата со овој вирус. Според извештајот на Институтот за јавно здравје за минатата недела, што се однесува до возрастната група од до 9 години, за една недела се евидентирани 125 позитивни случаи. Инаку Институтот за белодробни болести Козле е претворен во ковид центра, каде се лекуваат деца кои се сомнителни и позитивни на COVID-19.